Пишица пишти за вода. Жителите од ова пробиштипско село денес се собраа на протест, откако и по две години не се изврши технички прием на акумулацијата, а тие не добија вода, па стоката им остана жедна, а нивите суви. За да ја спасат егзистенцијата, тие вода за поење и наводнување користат и од водоводниот систем, но тогаш чешмите на нив им остануваат суви со денови. Едно 2,5 години до сега, како е направена браната и не се знае кој е сопственик на браната. И затоа бараме, не ни пуштат вода. Немаме вода за пиење. Сите видиме дека у браната има вода, сите насадиме по два реда пипери, патлиџани. На село сме, секој сака да произведе, не да купе. И сега спор има државата со изведувачи, со некои таму неплатени нивни работи, тоа нас не ни интересира. Нас да ни се пушти вода затоа што ние имаме цевковод за индустриска вода. Вода има од лани повеќе, дупло вода има, може да се користи за наводнување тука низ селото што си има. Сега користат оваа вода, што е за пиење, за миење. Денеска ако дојде, утре нема вода. Бројот на овдешните жители кои индустриска вода добиваат од Калиманци е минимален. Повеќето се зависни од водата од Пишица, па секојдневно со туби и цистерни полнат од селската чешма. Овде имаме природна чешма и кога немаме вода за пиење, нормално со туби, 21 век. Хигиената ни падна на нула веќе. Значи, може да се случи денеска од фамилијата пет пати да одат вода да пунат. Револтирани од состојбата со водата, овдешните жители дури најавија и петиција за отцепување од Пробиштип и припојување кон некоја од соседните општини. Ако не ни се исполнат овие желби, мислам, планираме да земеме да се одвоиме од оваа општина, ради тоа што не ни помага општо општина. Едино комуналното ни има помогнато таму направени за ова, мислам да ги поздравам нив као добри, едино они. Револтот на овдешните жители за оправдан го сметаат и од општината, од каде најавија брзо решавање на проблемот. Она кое што сега во овој момент го имам како информација во разговор со министерот за земјоделие и АД водостопанство, директорот, дека деновиве се чека дозвола за примопредавање на браната Пишица, за да може да отпочне наводнувањето. Подолг временски период се чека тој технички прием од причини кои што ги има двете надлежни министерства за да биде ставено во функција. Деновиве ја очекуваме дозволата за пуштање во употреба на браната Пишица и со тоа да овој проблем го надминеме. Акумулацијата Пишица е изградена со 1 милион евра и е со капацитет од околу 800.000 метри кубни, но и по две години не е направен технички прием. Инаку, на вода од акумулацијата, овдешните жители чекаат 7 години, откако претходната брана попушти во поплавите од 2013.